Шкорпијата е знак кој ја симболизира трансформацијата, длабочината и вечната борба помеѓу светлината и темнината. Нејзината енергија е магнетична и таинствена, секогаш забележлива и силно присутна. Тоа е знак кој не се плаши од предизвици, ниту од сопствените сенки. Затоа што вистинската сила ја наоѓа токму во промената и во способноста за регенерација. Шкорпијата е знак кој во себе носи огромна сила, длабочина и интензитет. Управувано од две планети, Плутон, планетата на трансформацијата и регенерацијата, и Марс, планетата на енергијата и борбата. Таа е символ на моќ, отпорност и вечна борба за вистина. Плутон ја носи тајната, скриените сили и потребата за промена, додека Марс и дава храброст, страст и бескомпромисна енергија. Шкорпијата е еден од најсилните и најкомплексните знаци во зодијакот. Таа е истовремено нежна и опасна, полна со љубов и страсна во борба. Нема средина. Или целосно се предава, или целосно се повлекува. Оваа искреност и интензитет ја прават и мистериозна и магнетична. Карактер и енергија. Родените во овој знак често се доживуваат како таинствени личности. Со поглед што продира во суштината, тие ја гледаат вистината таму каде што другите гледаат само површина. Поседуваат силна интуиција и аналитички ум, а нивната концентрација е неверојатна. Но истовремено мораат да внимаваат. Премногу лесно можат да станат обсесивни или да се изгубат во желбата за контрола. Шкорпијата не поднесува лажна игра и неискреност. Таа е лојална до крај, но и одмаздата е дел од нејзината природа. Ако некој ја предаде, одговорот ќе биде моќен и болен, исто како убодот на вистинската шкорпија. Љубов и односи. Во љубовта, шкорпијата е целосна, верна, страсна и длабоко поврзана со партнерот. Таа сака интензивни врски, во кои ќе се стопи со саканата личност. Но истовремено знае да биде љубоморна и посесивна. А за да успее, мора да научи да ја пушти контролата и да дозволи љубовта да тече слободно. Символика и значење. Шкорпијата симболизира крај и нов почеток, темнина и светлина. Таа е знак на трансформација. Ништо не останува исто кога е во нејзино присуство. Елемент: вода, планета: Плутон, моќ: регенерација, Марс: енергија и борба. Симболизира тајни, трансформација, страст, борба, сила. Боја: црвена. Број: 2. Ден: вторник. Скапоцени камења: рубин, опал, обсидијан. Професии и таленти. Шкорпиите се извонредни кога треба да навлезат длабоко во нешто. Може да бидат одлични психолози, лекари, хирурзи, детективи, истражувачи, па дури и уметници со темна, длабока инспирација. Тие се родени да откриваат тајни и да работат во области каде што се бара концентрација, стратегија и силна интуиција. Добри страни. Магнетни, страсни, интуитивни, лојални, смели и решителни. Шкорпијата е личност која знае да биде најголем сојузник и заштитник. А предизвици? Љубомора, посесивност, потреба за контрола и одмазда. Кога ќе ја изгуби рамнотежата, Шкорпијата може да биде премногу критична, обсесивна и деструктивна. Скриена желба. Да има целосна контрола врз својот живот и врз животот на оние околу неа. Но токму тука лежи и нејзиниот најголем предизвик, да научи дека вистинската моќ е во пуштањето, во довербата и во трансформацијата.